Термометрите не се единствените инструменти кои што мерат високи бројки во летните скопски горештини. Станицата во Гази Баба, која го мери квалитетот на воздухот во околината, последниве денови регистрирала загрижувачки податоци. Штетните PM честички, кои се главен проблем на Скопјани во зима, овој пат се присутни во воздухот и среде лето. И тоа за неколку пати повеќе од нормалната граница. Додека мерната станица за мерење на квалитетот на воздухот, лоцирана во Гази Баба, последниве денови измери 10 пати повеќе PM10 честички во воздухот. Владата средствата планирани за заштита на животната средина ги пренамени за употреба во референдумската кампања. Жителите се загрижени за тоа каков воздух дишат. Велат, загадениот воздух влијае на нивното здравје, а како виновни ги посочуваат фабриките од околината, прашувајќи каква функција имаат тие филтри кои се поставени на нив. Па и на дишењето се одразува. Јас сум плюс астматичар и тоа многу делува. Еве одам во други градови кај што има планини, например, сосем е друго. Овде кој ќе дојдам не може ни да дишам. Треба фабриките први за да се контролираат. Мислам дека цело време наговестуваат дека има промени, филтри ставаат. Али у секоја варијанта е критично, загадување како загадување. И летос како земеш така позагадено, него зимоска. Не сум болен, ама е, вазух не можам да земам. Не, сега се даде. Од Министерството за животна средина и просторно планирање ги контролираат сите мерни станици, а ќе атестираат исправноста на станицата во Гази Баба, која викендов измери 458 микрограми PM10 честички на метар кубен, во случај таа да е дефектна. Во врска со измерените концентрации на PM10 честички во Гази Баба изминатиот викенд, податоците и самиот инструмент се под понатамошен надзор, со тоа што инструментот ќе се тестира и ако е потребно ќе се сервисира. Градските власти во минатото како главен виновник за загадениот воздух посочуваа начинот на затоплување на домакинствата.